Здраво и добре дојде во втора епизода од втора сезона Wellcast with Јосиф или севкупно 12 епизода од Wellcast with Јосиф, поддржана од Феникс домовите за стари лица. И токму од тоа место и од овие домови за стари лица денеска ќе имаме гостин, се работи за Мартин Крстев, физиотерапевт кој што веќе 2 години работи како физиотерапевт и како музикотерапевт, што он многу добро терминолошки го кажа. Ќе зборуваме значи за најчестите стравови кои што луѓето ги имаат поврзани и со домовите и за тоа што можеби ние како посвесни млади лица може да превземеме за поквалитетен живот во повозрастните години. Така да верувам дека за можеби дел од повозрастната популација, дел од помладата популација, ова ќе ви даде и ќе ве охрабри да можеби превземете нешто во младите денови. Од друга страна ќе ви тргне можеби некои стравови кои што ги имате во моментов и предрасуди за тоа дали во идни на вашите блиски, дали се тоа родители, баби, дедовци, треба да можеби го поминуваат остатокот од животот во вакви институции, односно домови за стари лица. И еве кое е моето искуство од еден таков процес. Така да Google Podcast, Apple Podcast, YouTube, социјални мрежи се местата на кои што ќе можеш да ја следиш оваа содржина и секако остави фидбек, додади коментар, можеби прашање и збогати ја еве содржината денешна. Уживај. Мартин, здраво и фала ти уште еднаш што ја прифати поканата еве да бидеш дебитантски во Wellcast with Јосиф. Се надам ќе уживаш и се надам дека ќе направиме супер содржина во денешната епизода. Здраво, Јосиф, ти благодарам на поканата. Нема зашто. Сега вака традиционално секој гостин во подкастов си споделуваете кое што прави така натаму. Па би сакал чисто еве до заедница и луѓето кои што првпат ќе се сраќаваат со тебе да ги еве чисто дадеш еден кратка информација и интро за тоа што е Мартин и што прави во животот. Така, значи, јас сум Мартин Крстев, работам како физиотерапевт во Дом за стари лица Феникс. Значи, со искуство веќе 2 години сум присутен во Дом за стари. Така да, покрај ова моја професија, имам и уште една професија која што ја имам веќе уште од самото моje раѓање, така можам да кажам. Сум музичар, свирам гитара и пеам. Супер. Значи баш мислам уникатен спој на ствари не едново не ти е професија, па друго да ти е љубов, туку ја би рекол и двете ти се љубов. Так. А едното ти е сама професија, тоа е физиотерапевт. Зошто се одлучи за во Дом за стари лица? И дали мислам тоа значи дека не работиш со млади лица или не си работел, која е приказната околу тоа повеќе? Значи, пред се морам да напоменам дека во животот никогаш не правам поделби помеѓу луѓето, дали е стар, дали е млад, дали е црн или бел, нема никаква споредба дефинитивно. Значи, желбата е тоа што еве сега веќе работам во Дом за стари, случајно се пронајдов, значи во Дом за стари лица. Јас сум преголем емотивец. Дефинитивно, така што преголемо задоволство и чест ми е да работам со стари лица. Така да ги гледам луѓето со полни насмевки и срекни лица. Браво. И у принцип, знаеш, работа особено, знаеш, ајде и да си во медицински, нели, сектор кај што работиш со болни луѓе и така натаму, треба љубов, али особено сметам дека овдека за работа со стари лица треба уште повеќе љубов и емпатија, бидејќи, знаеш, нормално е дека нели за старите лица обично и постои кај одреден дел од луѓето постои перцепција дека нели, окей,
нели, на старите поминало времето и така натаму, но сепак квалитетот на живот е по дефиниција подразбира колку добро, срекно, исполнето, квалитетно ќе живееш, без разлика колку време ти е дадено или колку време ти е останато. И баш ми е драго што и те запознав и имаш такво размислување на толку на овие години, пошто сепак си драстично помлад од мене и си млад човек. Ајде вака, ќе зборуваме на повеќе работи. И ќе решиме доста предрасуди кои што денеска ги имаме и поврзано со домовите и чисто еве од твој аспект, нели, што се случува кај старите лица во однос на тоа, нели, на манифестации со искривувања, со потреби кои што ги имаат и слично. И првото прашање еве за денес мое би било што е, да речеме, како изгледа твојот ден, кои се твоиве задачи во текот на денот како физиотерапевт и што е тоа што е најсреќавано како појава која што ти ја третираш и им помагаш на старите лица? Така, значи, вака, мојот ден покрај, значи, физиотерапевскиот дел, значи, имам повеќе активности во текот, нели, на работниот ден. Значи, покрај мојот физиотерапевски дел помагам на лицата при хранење, при трансфер од кревет на количка, бидејќи знаеме дека лицата од, ајде ќе кажам, трета доба се поизнемоштени. Значи, мускулите, значи, мускулатурата е многу послаба за разлика од нас помладите. Значи, веќе над 60 годишна возраст, они се со движењата поспори, некогаш поради X причини, ајде сега вака ќе навлезам, значи има многу причини што, нели, влијај кај човекот што има, нели, бавни движења, па не може да оди изнемоштен, дали од некој удар плюс дополнително па е залегнат, па мора да се вертикализира, така да најчеста појава, односно најчеста задача во дом за старија трансфер, да речеме, од кревет во количка или обратно. Исто така и мора да се помага при хранење, бидејќи многу од лицата не можат сами да се хранат, па им треба помош. И мислам дека треба секој еден човек да има осет и чувство, значи, за да помогне кај еден таков изнемоштен човек. Мартин, што би, знаеш, еве, гледајќи ти, еве, 2 години наназад, се соочуваш со, секојдневието ти е исполнето со лица во трета доба и изнемоштени и сигурно, знаеш, некојаш и сакаш, ама не можеш да помогнеш затоа што тоа е тоа, толку се може. Али, што е она што ти, еве, би го советувал на можеби на сегашната твоја возраст и можеби на моја возраст, што би требало повеќе да го правиме и од аспект, нели, за да бидеме повитални, но и од аспект на тоа можеби да во таа доба бидеме со помалку каење. Пошто гледаш сигурно каење во одредени лица и очи за нешто што не го направиле. Што е твојата перцепција и совет? Значи, најбитно е пред се мора да имаме здрав живот, пред се да имаме внес, значи, на правилна исхрана во животот, бидејќи имаме премногу нездрава храна кои во секојдневието луѓето, значи, ајде, јадат све и свашта, еве вака ќе се изразам буквално, значи мора да се внимава да има внес на протеини, значи веќе, ајде да речам, ние помладите при движење, при нагли движење немаме никаков проблем, но еве да речеме од 40 години па нагоре, од таа возраст, мора да се внимава при кревање на товар, битна е позицијата, позиционирањето, никој тоа не го знае. Зашо еве ќе споредам една работа што сум ја учел во осмолетка, која ми велеле учителите и професорите по физичко образование, деца, истегнете се. Не било за џабе. После тоа, од кога јас се запишав на студии за физиотерапевт, сватив дека всушност тоа многу помагало за истегнување на мускулатурата.
Значи, дефинитивно мора пред се да имаме некоја навика за здрав живот, за внесување на правилна исхрана, исто така и за повеќе стекнување навики околу вежбањето, активноста, значи на самиот човек. Без разлика каква е активноста, во смисла не знам, тежински тренинзи, трчање, Нормално, значи или то нема некоја да кажам што е фаворизирана, што ќе донесе повеќе бенефит во возрастните години. не, значи дефинитивно ако има човек желба за, еве ќе речам, за трчање, може да си трча нормално. Значи тоа буквално треба секој да го прави. Секој еден млад човек, па ја познавам пријатели што и на 50, на 60 години не се откажуваат тоа, си водат здрав живот. Така да мислам дека мора човек да си стекне навика за да продолжи да си живее таков живот со такви правилни навики. Што е последицата, еве, да речеме, ја познам стотици луѓе и мислам и тоа ни е многу видливо, ако малку посвесно го анализираме светот околу, нели, во кој што живееме и луѓето околу нас, свесни сме дека многу малку луѓе се повеќе практикуваат физичка активност, но се уште има многу малку луѓе што практикуваат. Па дури и некои луѓе кои што практикуваат, истегнувањето е досаден дел кој што подобро би го скокнал. Јас се ставам у таа група на луѓе до пред 2-3 години, значи ќе отидев на вежбање, нели, сега ќе губам уште 10 минути на истегнување, ајде, треба да се работи, има други обврски и тоа го прескокнував. Која е последицата на повозрастни години? Еве конкретно кога човек го скокнува истегнувањето и не го става во своето секојдневие. Без разлика дали е активен или не е активен. Ајде вака ќе кажам, не само истегнувањето, покрај истегнувањето, нели, имаме секакви вежби или било какви тренинзи. Значи, ако не, значи телото ако нема постојана активност, значи мускулатурата заслабнува. Со тоа што, значи мускулите се тие што ги движат нашиве екстремитети, така? Значи, на постара возраст може да дојде до лесна фрактура. Значи, ако немаме јакнење на мускулатурата, така може лесно да дојде до фрактура. Еве, тоа е само еден пример што може да се случи и кај секого, значи рехабилитацијата е многу различна. Секој брго не се опоравува. Значи така, значи што се случува со немањето, непрактикување на флексибилност и на истегнување, како се одразува во повозрастни години? Значи тоа е се јавува и бавен од вкочането, значи ајде да не навлегувам. Било кој така сите претпоставувам сега вака размислувајќи си на сликите за стари луѓе. Така. Вајда таа вкочањето на не знам па и при самото одење се гледа, вкочанетоста која што веројатно не можеш да ја избегнеш. Не може да се избегне, точно. Но веројатно може да се одложи, тоа е правиот збор. Да, може да се одложи. Ако се дефинитивно може да се одложи, пошто познавам луѓе од моето искуство дека познавам луѓе на 80 години кои не можат да се движат, кои се тешко подвижни и луѓе на 80 години исто така кои што се стварно, значи во споредба со едната половина дефинитивно многу повитални, поздрави, имаат полесни движења. Значи дали кај човек кој што можеби е во моментов во одредена возраст над 60 години, така 70 можеби и слично, дали е веќе предоцна да превземе нешто по однос на тоа прашање на мускулатура, на флексибилност, или сепак може да се придонесува? Па може да се придонесува, никогаш не е доцна, нормално, само
Процесот веројатно ќе изгледа поразлично. Поразличен процес, поразлични, да речеме, еве кога станува збор за, значи, при физичката активност, поразлични вежби во споредба со помладата генерација, нормално, еве ќе кажам, џогирање, нешто ако си иде во некој, ете да речам, во фитнес клуб или не знам што, некои полесни вежби без оптеретување, значи да не се крева преголем некој товар дополнително и така. Добро. Во однос на пошто физиотерапијата подразбира и масажи. Така, кој што верувам и дел од денот и тоа го практикуваш кај корисниците и кај старите лица. Сега во текот на животот, каде ја ставаш масажата и редовноста на практикување, можеби на одење на масажи? Дали е нешто што човек е добро да го мислам, добро е тоа, лошо се изразив, туку колку е оптималниот број на масажи месечно и која можеби кој тип на масажа е можеби најпрепорачлив што ќе придонесе за поквалитетен живот во старост и можеби поодложени појави несакани во старост. Има ли некоја таква генерална препорака? Па препорака, јас обично масажите не ги делам, не ги класифицирам, значи ова е подобра, спортската или медицинската, дефинитивно секоја масаж е добра, пошто знаеме масажот е еден вид техника која се користи години наназад во медицината. Така што било која масажа да се практикува е добра. Сега, не е битно во која возраст, дали е 20 годишна возраст, 30 годишна возраст, дефинитивно нема поделба, слободно човек, дефинитивно и ја и ти можеме да идеме било кој да иде на масажа. Дефинитивно. Да, и мислам не дека барем нели за вежбањето треба мотивација, за масажа не треба многу мотивација, пошто нема некоја посебна активност. И ако нели некогаш медицинските, спортските знаат да само што немаме навики. За масажата немаме навика, бидејќи некогаш луѓето ја сметаат за луксус. Па тоа е кај нас малку. Види, и е луксус со оглед на нели во околностите во кои што живееме, да не се лажеме, сепак масажата не е услуга која што е мислам едно одење во на масажа, знаеш, пазарно веќе чини како услуга солидна сума на пари, знаеш, ако ја гледаме просечната плата, но сепак, знаеш, би било, сигурен сум дека луѓето можат да направат компензација со можеби одредени, затоа што на крај на денот на секој од нас, да кажам, ограничените примања се недоволно и секогаш се трошат. Прашањето е дали можеш одредени трошоци да ги конвертираш и да отидат на места кај што ќе ти донесат во иднина подобар бенефит. Добро, во случај, затоа што на секој, нели, важно, ако прашаш што ви е најважно, здравието е најважно, но кој колку инвестира во тоа или го девастира своето здравје веќе друга тема, но секој си одговорен за себе. Тоа, знаеш, ние може да дадеме совет и да кажеме одреден став и наша перцепција, ама секој си е одговорен за себе. А препорака за да речеме на месечно ниво колку би требало човек да можеби посетува? Па неделно би било добро еднаш барем да се иде на масажа. Значи тоа е често, тоа значи дека често 4 пати во месецот минимум. Да, окей, јас се придржувам до тоа. Можеби не секогаш 4, ама у месец, ама 3 пати обавезно имам. Па ќе речеме секој со можностите, кој колку може, нели, сепак би било добро барем да се отиде еднаш. Така. Е подобро да се осети, така, да. Мартин, има освен со физиотерапијата, ти секојдневно се среќаваш и со блиските на
корисниците и на старите лица. Дали се тоа независно дали можеби човекот веќе корисник е сместен во домот или можеби се работи за луѓе кои што се интересираат и се распрашуваат. И ќе се сложиш дека кај нас се уште имаме некои предрасуди поврзано со тоа, нели, да оди човек во дом. Од една страна старите лица не го прифаќаат лесно тој факт. Особено ако се, нели, при свест и со меморија мозок се здрави. Од друга страна, кај нивните блиски па често знае да се појави чувство на вина, нели? Ради тоа што као сега, еве, ја немам време за човеков и нели ќе го однесам во дом. Како, што ги советуваш вообичаено, еве, луѓето по однос на тој страв и вина што го чувствуваат, за да можеби остават свој близок во дом? Така, ќе се надоврзам на ова, значи дефинитивно, еве, има предрасуди, ќе појдам од самиот себе. Добро. Додека не бев вработен во дом за стари лица, ги имав истите мислења скоро на секој втор човек во светот, буквално. Ајде, лошо се изразив, во светот. На нашево поднебје. На нашево поднебје, зборам во Македонија, така размислуваат луѓето. Леле, ќе го пуштам татко ми во дом, мајка ми во дом, леле, што ќе правам, кај го оставив, леле, нема како ќе го земам од таму, леле, ќе остане човекот до последен ден. Апсолутно тотална грешка. Грешни размислувања. Кога се вработив, сушност ја видов правата слика. Не било така. Денот апсолутно на еден човек кој е сместен во дом е исполнет буквално од утро до вечер во најпозитивна смисла. Не можам да пронедам реченица што можам да опишам дека, не знам, тоа треба време, треба човек да искуси за да види дека стварно е поразлично, дека не е туку така, нели, секој што помислил дека не е окей да се внеси човек во дом, значи дефинитивно тоа мора да се разреши. Еве, ќе речам, дефинитивно е поразлично во домот да се смести човек е во ред. Значи, денот е исполнет со забава, со дружби, не е осамен, на тие лица им треба забава, на тие лица им треба дружба, зашо тие луѓе се сепак изнемоштени. Поминале голем дел од животот со се и се што. Така што дел од фамилијата некој е на работа и не може да се грижи за него. Зашо да не биде во дом? Тоа, ајде ќе речем, насекаде во светот е пракса, кај нас не е. Има луѓе во светот, толку не сум многу запознан, но знам дека има луѓе што сами одат во дом и се сместуваат. Зборам за лица од трета доба. Точно, затоа што, знаеш, домовите за стари лица, барем во Америка, ако го земеме како репер, се нешто што од многу одамна постојат и наши генерациите кои што денеска се стари, во нивната младост ја гледале таа услуга како достапна и животниот стил на нели западните и нели постарите капиталистички уредувања е налик нешто што еве ние го гледаме денеска и сме свесни дека ти не можеш да ја дадеш грижата секојдневна и во таков интензитет континуирано. Ради тоа што секој од нас се со исто обврски, животни проблеми и така натаму дополнително, ти немаш кондиција да издржиш на такви стази за разлика од луѓе кои што се вработени таму и одат во смени. И тој не е 24 часа и секој има можеби своја, сите можеби на крај на денот помагаат и за хранење и за нели трансфер на столица, на кревет, на количка и така натаму, ама секој повторно има одредена специјалност која што ја вложува во своето време. И дефинитивно, мислам, ја пошто еве и од искуство го сум го согледал тоа, дефинитивно
Сметам дека не треба, можеби не треба луѓето да еве и друга работа што сега ја согледувам, што и јас сум ја размислувал и заедно со мајка ми во однос на татко ми кој што е со Алцхаймер, е дека чекаш да дојде веќе нож до коска, кај што е веќе неподнослива ситуацијата во домот, за да се одлучиш на таков чекор. Дали треба да се чека тоа? Затоа што сепак тука пишува дом за стари лица, не пишува дом за лица кои што веќе не можат да бидат згрижени од дома. Јасно, значи буквално не треба да се чека до последен ден, а ако дојде до таков степен, нели, ако еден човек има Алцхаймер или деменција, не значи дека треба до последен момент. Нормално, тие се тешки одлуки за фамилиите, апсолутно. И јас ги разбирам сите, тешко е, и вас ве разбирам, и секој еден што има искуство со тоа, така да подобро е уште во рана фаза да се изреагира, да се однесе, бидејќи, ајде ќе речем, во домовите има луѓе, персонал кој што ќе се грижи максимално, значи насочен е максимално кон него. Дефинитивно за разлика од дома. Вие ќе се грижите за него, ќе му дадете терапија, па ќе пробате, па ќе не можете да дадете, така? Значи има тука некоја борба, нормално. Значи, сакам да кажам дефинитивно, во ред е и не е ништо страшно да се донесе одлука таква каква што е, нели, за да се смести што порано во дом за стари. Да, видите, тешко е, точно, но потешко е обратното. Потешко е, потешко е кога си неискусен, колку еве и ние конкретно сме се труделе да се едуцираме за, нели, за болеста, за староста, како изгледа, како се манифестира, ама сепак кога се случуваат промените низ болеста, никогаш ти не си доволно спремен, затоа што си немал искуство и не знаеш како да се справуваш и ја гарантирам дека е потешко. На крај на денот ти, знаеш, ајде, татко ми имал среќа дека не бил сам, ама има случаеви на луѓе кои што без овакви посериозни диагнози се дома осамени. Така, Знаеш, да. што е тоа поубаво отколку да си во едно окружување и заедница Така. на луѓе кои што можеби се слична возраст на тебе, си обкружен со грижа, со нега, со љубов и слично. Сега конкретно во со делот еве спомна дека секојдневието исполнето. Знаеш, и тоа вака на прва звучи као што може на стар човек да му е исполнето секојдневието, као тоа е. Знаеш, повеќето од нас сметаме можеби дека, нели, е доба од животот во која што вегетираш и така. Ништо посебно не се случува, ама што е тоа поразлично што вие го правите, што им го исполнува денот? Така, еве сега е чисто една мала споредба ќе направам. Ако еден човек е дома и да речеме, не мора да има некоја конкретно, мислам, болест и да е свесен, ќе биде осамен дома, така. Ако биде сместен во дом за стари, има буквално, еве сега ќе кажам зошто денот му е исполнет со било каква активност, значи од сабајле, нели, нормално треба да се нахрани, треба да јаде. После јадењето, после пример доручекот, седат, значи фитнес активности, фитнес час. Има физиотерапевти по домовите каде што работат со нив, групно и индивидуално. Имаме професионални социјални работници и психолози каде што работат индивидуално и групно со нив. Прават социјални активности, игри, има пење. Еве јас, пошто сум музичар, некојаш знам со гитарата еднаш 2 пати во месецот да им направам забава. Дали тоа ќе се случи дома? Може на телевизија, да, ќе пуштиме телевизија, ајде, тоа е многу монотоно, не е живо, не е опипливо. Не можеш тоа да го доживееш. Така да, сакам да кажам, дефинитивно многу е поразлично. Кој искусил знае. Колку е правиш таа, често свириш гитара? Да, често.
као неделно еднаш или поиш? Во домот мислите? Да. конкретно? Во домот, значи, гледам што почесто, ама поради моите други обврски професионални од физиотерапевски аспект, така да 2 пати во месецот минимално. И дали, еве, даде убава терминологија пред да почнеме со епизодава. Стварно ја сметаш музиката како терапија за старите лица? Апсолутно. Во кој аспект е терапија? Аспект У смисла, мислам, што им прави, што им помага? Вие не сте свесни колку луѓето се срекни во тој момент. Значи, јас напоменав пред да почнеме со снимањето дека сум љубител на рок музиката и на забавниот дел, ама некогаш, нели, они се постари сакаа, знаеш, поише народна музика. И кој ќе ми каже некој, дај бе, отсвири оваја некоја песна така народна, кој ќе ме отсвира, ама која знам нормално. Леле, вие не знаете тоа какви реакции има. Пеат, срекни се, весели. Вие од искуство знам, цела недела они тоа не го забораваат. Еј, Мартин, кога ќе свириш пак? Леле, кога ќе пееме, кога ќе се дружиме? Значи, премногу се задоволни, срекни, исполнети се, значи, едноставно како да немаат грижа во моментот за ништо. Ослободени се од сите проблеми, од сите мислења, од сите болки. Буквално, затоа јас тоа го кажам како музикотерапија, го класифицирам мојот дел. Да, баш супер терминологија даде. Види, и ние, мислам, не го поставив прашањето на еден начин реторички, мислам, затоа што и кај нас музиката знае да биде терапевтска, затоа што така те мотивира во одредени моменти да вежбаш. Те прави така, ти дава некој полет понекогаш од типот на музиката, па се е дождливо, па те опушта, можеби да се пуштиш некоја одреден тип и жанр на музика, така да дефинитивно е терапија, особено кај ако е во живо, па кај нив и те тераат, значи да учиш песни народни. Ако не ја знаеш, следен пат мора да ја научиш. Мора. Супер. Кои се ова, знаеш, можеби тие стравови кај луѓето кои што ги имаат и чувството на вина да се малку да можеби го имаат прилика да го видат секојдневието и што вие правите и работите, ќе биде многу понадминливо, лесно, али еве, пошто ти си у секојдневна комуникација со луѓе кои што сакаат се интересираат за услугите, кои се најчестите можеби стравови кои што ги имаат ако го остават човекот во дом? Што е најчесто прашање од типот, а вие правите ова, а вие да не се случи ова, што ако вака, што ако така, кои се чисто чисто сакам за да луѓе кои што можеби ќе следат оваа епизода да се свесни дека сите ги имаат тие стравови и зошто не треба да ги имаат. Па најчести прашања се по типот дали имаме медицински персонал 24 часовна грижа и нега околу нив. И дали имате? Да. Што подразбира медицински персонал? Значи од типот медицинска сестра, физиотерапевти, ајде и негователи тука ќе ги спомнам. Тоа знаете, они се плашат, леле, само што многу од луѓето не сметат како да сме ние медицинска установа. Како болница. Како болница, дефинитивно. Тоа е сепак погрешно, по моје мислење. Па знаеш зашто е тоа така? Можеби затоа што најчесто сместуваш човек во дом кога има веќе сериозен проблем со здравјето и некоја болест во напредна фаза и затоа можеби е таа перцепција. Да, тоа е така, но мора да се спореди. Значи имаме од една страна медицинска установа, болница, имаме дом за стари лица. Значи ова е здравствена установа, ова е социјална установа. Добро, ама вие секако извините, прекинав. Значи ова социјална установа, нели како дом за стари лица која врши грижа и нега, мора да има медицински персонал според нас, еве нашата политика, нели на Феникс мора да има медицински персонал од мој аспект, бидејќи сепак имаме лица од трета доба и мора некој да има, значи медицинска сестра, физиотерапевти нормално за
тие да имаат убав живот во текот на денот, значи буквално, значи некој не може сам да пие терапија, мора некој терапија да му подели, така. Некој имаме лица со мозочни удари, мора значи физиотерапевт да го работи, така. Значи само сепак мора да се прави споредба. Све што има делот, ќе речем од примарна медицина, тоа го задоволуваме од типот нели на делење терапија, нормално инфузија и така натаму. Све што е секундарно, не дај Боже се влоши некоја здравствена состојба кај некој од корисниците, нормално се реагира на клиника. Тоа е таа разлика помеѓу здравствена и социјална установа. Така е, јасно ми е. Макар што вие знам дека имате и доктор во тимот кој што дополнително нели ја препишува терапијата, дијагностицира, можеби помага и Па нормално во консултација со фамилиите нормално се дава. Кој е друг можеби исто страв кој што и најчесто прашање кој што го имаат блиските на корисниците пред да ги донесат во дом? Па ме прашуваат каква е храната, дали е добра, па што да ви кажам, значи има секакви прашања, многу прашања има, све ги интересира нормално, но мора да одговориме на тоа. И прашуваат дали е за вамо, па дали ќе има доктор, па дали ќе има, не знам, па за посети како е, па што е, па дали може, леле, дали ќе можеме да го изнесеме татко ми да си го земеме дома, леле, сакам за еден месец, два и така. Од тој тип на некои прашања. А тоа, мислам, колку е тоа добро, например, да и дали е пракса да се смести одредена личност во дом и потоа да се замине, се случува тоа? Да, се случувало, од типот на лица кои имаат, најчесто е тоа кај лицата со скршеници, со фрактури. Ке се случи некоја скршеница, се јавуваат и кажуваат дека за нели, и они сами си нагласуваат дали може за месец дена да се направи нели, рехабилитација, па да можеме да си го земеме родителот назад дома. Да. Краток престој, тоа е мислам нешто што знам дека вие не може да кажете не може или може, така ќе дадете шанса секому, ама тоа е препорачливо. Се случило некојаш да можеби некој да дојде да го смести својот родител за краток престој, а подоцна родителот да се одлучи дека сака да остане? Да, се случувало тоа. Да. Видете, кога нас ни е многу потешко да биде сместен за краток престој, бидејќи сепак имаме период на адаптација на самиот корисник. Не може вие на него или он на вас? И од двете страни. Значи од двете страни мора, значи ние да се прилагодиме кон него и тој кон нас. Тоа е нормално. Така да, значи препорачливо е, ние често нагласуваме дека период на адаптација може да биде 3 до 4 недели. Значи никој не гарантира дека сега во моментот за 2 дена човекот може да се адаптира. Нема шанси. Нема шанси во никој случај. Така да Па види, не е тоа случај само кај возрастни лица, и секој од нас кога оди во основно се адаптира, така, има скратени часови на почеток и така натаму, првача кој ќе запише, кога одиш на факултет нема одма, ајде готово. Има адаптација, има запознавање, па тек после се инфилтрираш и претпоставувам и на тоа мислеше, можеби за месец и пол, 2, он ќе се адаптира и ќе треба после да си оди. Ќе сакаат да го земат, ако е таква намерата, нели има фрактура, дај да се оправи, ќе го земеме назад. Да, и на тие што се за краток престој и тие што се за подолг престој, тоа константно го нагласуваме за да нема прашање од типот зашо е така, зашо нема согласување со персоналот, зашо нели не сака да седи кај вас, што е причината, кои се проблемите, а ствари нема проблеми, туку само е ситница што нели мора да се прилагодиме. Е нормален дел од процесот. Нормален дел, да. Така. Да, дефинитивно. Адаптацијата, мислам, е нормална. Предпоставувам дека не ни постои можеби корисник
кој што онака мазно ја прифатил промената и дошол од првиот ден и е супер, јас сум сега, у дом. И знам дека Така. ќе ми биде убаво. Тоа е веројатно многу ретко. Ретко и тие што се ретки, сепак не го покажуваат. Внатре го чуваат. Да. Ама се осеќа тој што е вака малку понавлезен, ајде да кажам, поврзан со луѓе во, знаеш, во секојдневието со така со стари лица може да осета дали има онака чувство на осаменост дека тешко му е, плюс во дом сепак може да процени. Но тоа е реткост, кај повеќе тоа дека не можат, нели, на почеток да се прилагодат од старт. Да. Супер. Од кога почнува твојот работен ден? Мојот работен ден почнува од 8. Од 8? Од 8. Аха, ја ми се порано ќе ми кажеш. Не, Дека од 8. предпоставувам дека возрастните лица и порано се будат или грешка сум? Па се будат. Порано, ја доаѓам од 8 бидејќи сум, нели, нормално физиотерапевт, ај ќе речам, негователите се тие што порано морат да дојдат. Добро, ама да има бидат... и пред тебе луѓе кои што биле трета смена. Затоа велам, нели, нагласив претходно дека имаме грижи нега 24/7. Мора да има присутен, вработен внатре во домот, бидејќи, нели, некој ќе побара водичка, не може да си напуни, па мора да му напуниме, така, да му дадеме нешто, па некој може ќе му се случи во 12 да побара, ми се јаде нешто, сакам да каснам од тој аспект, така да најчесто се негователите, медицинските сестри што доаѓаат порано, а така физиотерапевтите, социјалните работници, психолози, нормално доаѓаме малку покасно, од 8 сат, така најчесто работно време од 8 до 16 часот. Супер. Мартин, полека ја тука би привршувал со денешнава епизода. Мислам, специфична темата која што ја одбравме, нешто што, знаеш, сметам дека општеството има се поголема потреба за старите лица да бидат подобро згрижени и третирани, бидејќи се помалку имаме, знаеш, се помалку работоспособното население и луѓе кои што се здрави често ќе немаат време за да ја даваат таа грижа и верувам дека свеста ќе се менува и кај луѓето кои што ќе сакаат да ги сместат своите сакани во дом и обратно. И за нас па веќе не ни размислувам, предпоставувам дека, нели, кои си доживееме старост, дај Боже, дека најверојатно и самите зашто би седеле дома сами или извемоштени, или зашто не би биле у друштво. Ти, како чисто, ти се гледаш за надол крок да во дом за стари лица да помагаш и понатаму? Па се гледам, зошто не? Ти исполнува. Ме исполнува, буквално. Јас сум таков социјален, емотивен тип, буквално, значи, немам никаков проблем да работам со стари и чест и задоволство ми е. И да научам нешто и од нив. Да, има мудрости, сигурно има, доста. Дефинитивно. Да, имаш поговорки. Да. Шали, вицеви, значи дефинитивно све има. Све можеш да чуеш од нив. Да, знаеш, сега, дали има луѓе, дали им постои можност, иако со пандемијава сигурно и да постоела и ускратена, за човек да си помогне да подобро ја доживее атмосферата, постои можност да дојде, да види, да разгледа, да поседи. Може, зашо не, може. Го прават тоа луѓе? Па, ретко. Ретко? Доаѓаат, ама онака, нормално ние им дозволуваме, пример, некој ако сака да се, нели, да го донесе неговиот родител кај нас, значи нормално дозволуваме да видат како е, да осети, ако сака, нели, да проба, нека проба, ако не, никоме ништа, тоа е тоа. Се случува понекогаш, да. Да, но тоа е реткост, некои донесуваат конкретни одлуки и веднаш ги сместуваат. Така да сепак ќе нагласам да не се плашат да пробаат и да искусат. Да, ја мислам, не дека не ти верувам, туку ја чисто, знаеш, тоа на своја кожа го знам и е дефинитивно одличен избор.
Знаеш, не е идеален, Така. ама е најдобар. Ова јас го кажам бидејќи мојата работа, сега јас кај што си работам во дом за стари во Феникс, е случајност. Никој не ме натера да работам таму или нешто, значи случајно дојдов, видов преку оглас, ќе кажам, се вработив и денес сум веќе скоро 2 години се работам, значи буквално ме исполнува и гледам што се случува внатре со луѓево така да нема од што да се плашат, мислам, тоа е. А Мартин, фала ти што ја помогна да ја пополниме денешнава содржина на подкастот и верувам дека и помогна и ќе помагаш нели на старите лица, ама пред се и на луѓе кои што ќе го следат овој подкаст да може би тргнат одредени стравови бариери да си дадат шанса и да видат дека е одличен избор и одлука да нивните сакани во старост да ги поминат деновите во дом, бидејќи имат дефинитивно нега и грижа. И верувам дека ќе се видиме можеби повторно во подкаст и ќе разговараме на слични теми и ќе споделуваме нови приказни. Ти благодарам, Јосиф, на поканата уште еднаш. Чест и задоволство ми беше да се дружам со вас овде. Нема зашто, фала и на тебе. Фала.